10 прекрасни места и градови во Македонија. Едно од најпоценетите дестинации на Балканот. Македонија е нација на антички градови, прекрасни планини и бујно шумарство. Локацијата на Македонија е меѓу некои од најневеројатните европски планински масиви и изгаснати вулкани и јазера. Ветуват природна убавина и пейсажи кои го одземаат здивот. Подеден, Охрид. Едно од најпознатите и најубавите туристички места во Македонија, Охрид е дефинитивно достоен за возбудата што е потикнува меѓу патниците широм светот. Мирното Охридско језеро беше прогласено за светско наследство на УНЕСКО во 1979 година поради неговите разновидни екосистеми и неверојатна природна убавина. Историскиот град Охрид е сместен на езерото и може да се пофали со неверојатен поглед над тиркизните води, како и прекрасната архитектура, вклучувајќи ја и тврдината на цар Самуил, која датира од 4 век. Во денешно време, тесните улици со калдрма и чудни домови со портокалови покриви на стариот град се спојуваат со ресторани, клубови и барови на новиот град, создавајќи дестинација која е историски значајна и многу модерна. Посетителите можат да ги поминат своите денови истражувајќи ги античките цркви и театари изградени неколку стотини години пред новата ера. Под 2. Мермерно језеро кај Прилеп. Следејќи го главниот автопат од Скопје до Прилеп, можете да се паркирате во близина на селото Беловодица и да се упатите по планината на кратко пешачење. По 30 минути и ќе пристигнете на вашата дестинација. Она што престои е спектакл што треба да се види. Голем амфитеатар, излабен од бел мермер над кристално синиот џеб со вода, Мермерното језеро во близина на Прилеп, Македонија. Може да се качите на блоковите, да пливате по езерото и да уживате во топлината на сонцето, како што се рефлектира од оваа монументална структура на природата. Непотребно е да се каже дека ова е едно од најпоценетите места во овој дел од Европа. Под 3. Скопје. Скопје е град кој мора да се посети со својот специфичен стил и урбана убавина со оглед на тоа што регионот е населен од 4000 години пред нашата ера. Скопје може да се пофали со долга и привлечна историја, илустрирана во неговата разновидна архитектура, со спектакли, овде почнувајќи од отоманската ера на Мустафа Пашината джамија до неокласичните колони и статуи на понови проекти на градот. Дом на над 200 статуи, шетањето низ градот изгледа како да поминувате из музеј на скулптури, а посетителите може да ги видат сите форми на иновативен дизайн од парчиња од комунистичката ера до смели современи уметнички дела. Старата градска чаршија, сместена на источниот брег на реката Вардар, некогаш била комерцијален центар на Скопје, трансформиран под отоманското владење во центар на трговија, а денес необичен локален белек каде посетителите може да истражуваат голем број на продавници кои продаваат многу предмети. Фасцинантен град во кој има многу да се направи и види. Скопје е светилник за урбана привлечност и уметност. Под 4. Заливот на Коските. Заливот на Коските е уникатно искуство во Македонија. Овој надводен музеј на Охридското језеро е автентична репродукција на наколна населба, па посетителите може да видат како тука живееле мажи и жени во првиот милениум пред нашата ера. На редот во близина има реконструирана античка римска воена тврдина и двете може лесно да се посетат од Охрид или од други езерски села со брод. Оваа реконструирана населба се наоѓа на самиот брег. А ќе ви бидат потребни 15 минути да стигнете до тука, возејќи од центарот на Охрид. Отварајќи ја вашата имагинација, тоа е навистина гледка што треба да се види. Со многобројните панорамски погледи покрај патот, возењето до таму е уште повозбудувачко, бидејќи го следи брегот на Охридското јазеро. Откако ќе стигнете, населбата ќе ви го одземе здивот. Под 5. Струга.
Струга лежи на истото езеро што го одзема здивот, но има помалку туристичка атмосфера. Во минатото, кога Охрид беше културен и верски центар на Македонија, Струга беше позната само како трговски град и трговски центар, со што ја одржуваше релативно без посетители. Ова ја зачува низината убавина и статус на скриен скапоцен камен покрај езерото. Со реката Црн Дрим, што го дели градот на два дела, Струга има атмосфера на крајбрежјето слична на она на Амстердам, со голем број кафулини и ресторани кои се наоѓаат покрај брегот на реката. Овие места обезбедуваат посетителите да имаат удобно место за уживање во околните пейсажи и тивка опуштена атмосфера, со голем број привлечни атракции во близина, вклучувајќи го и сложено украсниот манастир Калишта надвор од градот. Посетата на Струга ветува дека ќе биде исто толку интересна и естетски пријатна како и Охрид. Под 6. Стоби. Најпознатиот археолошки локалитет во Македонија, Стоби се наоѓа во средината на земјата. Речи си нееднакво расстојание од Скопје и Битола, Стоби служил како главен град на античка Македонија. Продолжил да ја игра оваа важна улога за време на раното Византиско царство, додека сте тука погрижите се да го видите познатиот театар, прекрасната крштеница и деталните мозаици. Ова античко село, иако повеќе не е населено, е одлична локација за македонските посетители, заинтересирани за историја и археологија. Стоби некогаш била пајонска населба која во 168 година пред нашата ера станала римска провинција по поразот на Перси и Македонски. Градот набрзо станал важен центар за трговија, бил трансформиран во главен град на римската провинција Македонија и бил еден од најбогатите и најразвиените градови во земјата. Денес тоа е важен археолошки локалитет во кој се изложени урнатините на голем број палати, улици и цркви, како и импресивно добро сочуван амфитеатар. Посетителите овде може да се восхитуваат на сложените мозаични образци и камени згради кои датираат илјадници години. Се наоѓа во близината на Велес, просперитетен град во кој посетителите може да најдат голем број продавници и ресторани. Стоби прави волшебен ден за љубителите на историјата и нуди шанса да се изгубат во тајните на минатото. Под 7. Велес. Легнат на реката Вардар, Велес е традиционален град, чи главни стопански гранки беа производството на свила и порцелан. Архитектурата и инфраструктурата на градот покажуваат низа влијанија и е доказ за мултиплексната историја на Македонија. Стариот град Велес е особено привлечен со своите стрмни ридови, кривурлести улици и вообичаените дрвени кутички кои даваат волшебна и автентична слика за македонскиот живот. Со своите прекрасни саат кули и црквите вградени во падините на планината, Велес е преодлив град во кој посетителите може да го истражат родното место на плодниот книжевен деец Кочо Рацин и на многу други поетот и автор кој е заслужен како основоположник на современата македонска литература. 8. Маврово е регион кој го содржи прекрасното Мавровско езеро, како и националниот парк Маврово, најголемиот национален парк во Македонија, дом на голема шума, како и голем број водопади, потоци и највисокиот врв во земјата на планината Кораб. Оваа област е позната меѓу планинарите, а исто така е популарно скијачко одморалиште. Селото Маврово е скриено меѓу оваа извонредна околина, со што ветува дека ќе биде незаборавно место за престој додека ја посетите Македонија. Посетителите може да седнат во еден од ретките локални ресторани во градот и да испијат кафе додека гледаат на боровите и бресовите шуми во областа, пред да тргнат на авантура на отворено. Маврово е совршена дестинација за оние кои бараат активен одмор во мирна и впечатлива околина, а исто така е дом на неколку зачудувачки историски цркви и градби. Под 9. Тетово. Со историја што датира од бронзеното доба, Тетово е уште еден град со култура и привлечност, еден од поголемите градови во Македонија. Тетово се наоѓа во подножјето на Шарпланина,
која се протега од северо-западниот дел на Македонија до Албанија. Со планини во позадина, посетителите овде можат да талкаат низ шармантните градски улици или да се прошетаат по бреговите на реката Пена, воскетувајќи се на оригиналните камени мостови. Тетово не само што е естетски пријатен, поставен на груба позадина, на планини и ридови, туку е и дом на разновидна, уникатна култура. Многу од неговите жители се албанци, а на широко се зборуваат многу јазици, вклучително и англиски, германски и француски. Под 10, обсерваторијата Кокино, сместена во северниот дел на Македонија, во близината на српската граница, обсерваторијата Кокино е стара 4000 години и е древна мегалитска локација што луѓето од бронзеното време ја користеле за следење на моделите на Сонцето и Месечината. Страствените фотографи ќе сакаат можноста за астрофотографија да ги бараат истите локации што мажите и жените ги следеле илјадници години. Четири масивни камени престоли свртени кон исток ја сочинуваат долната платформа. Повисоката платформа се состои од маркери врежани во податливи карпи на андезит, кои укажуваат на значени астрономски настани како летната и зимската краткоденица, како и пролетната и јасенската рамноденица, додека седеле на троновите, особено на вториот, можеле да се видат точно движењата на светлината во текот на овие денови. Најмоќниот член на заедницата обично го заземал своето место на ова посебно седиште и ја наблюдувал светлината што течела низ вржаните маркери и натопени во енергијата на сонцето. Во обсерваторијата се одржувале и ритуали врз основа на овие соларни промени.